Едно лице загина, а тројца се повредени во сообраќајка што се случила рано утрово во 4:30 часот на магистралниот пат Прилеп – Битола, во близина на селото Српци. Како што известуваат од полицијата, сообраќајната незгода се случила помеѓу патничко возило БМВ со охридски регистарски таблички, управувано од 42-годишен охриѓанец со иницијали А.Р. и патничко возило Киа Соренто со скопски регистарски ознаки, управувано од Т.К., 25, од Скопје. Во незгодата возачот на БМВ-то починал на самото место, додека со телесни повреди се здобиле двајцата сопатници. Повредените се пренесени веднаш во Битолската клиничка болница. СВР Битола работи на целосно расчистување на случајот. Во меѓувреме на Скопскиот ургентен центар за живот се бори 15-годишна девојка која синоќа околу 23 часот во Кичево била прегазена од возило управувано од 25-годишен охриѓанец. Од ударот девојката се здобила со телесни повреди во пределот на главата и телото. Полицијата работи на целосно расчистување и на овој случај. Во изминатите 8 месеци на територијата на Македонија во сообраќајни незгоди загинале повеќе од 90 луѓе, како што соопштуваат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Неприлагодената брзина и невнимание на патот се најчестите причини за сообраќајни незгоди.